Може. Денеска имавме координативен состанок на Обштинскиот кризен штаб, каде што беа повикани представници од релевантните установи, институции. Тоа беа од полиција, од ЦУК, од ДЗС. Имавме представници од против пожарната територијална единица, единицата за брза помош и сите оние фактори кои што можат да помогнат за брза евакуација на конкретно за случајот зборуваме со последните најави на бомби во трите основни училишта и во рекорд навистина во брзо време постапено е како што беа едуцирани и претходно запознати. Во најскоро време евакуирани се и дечињата и персоналот од училиштата. Воедно дискусијата се сведе на тоа дека во нареден период можеме со применување на подготовки и вежби да ги уште повеќе да ги до запознаеме, до едуцираме се во интерес за брзо постапување. Тоа може многу да помогне во справување со вакви немили дојави, а исто така и многу посмирено да се пристапи кон такво евакуирање. Тоа ни е од многу голема важност, бидејќи паниката и стравот го прават своето и навистина во дадени прилики тоа може негативно да се одрази или повеќе да искомплицира моменталната ситуација. Со оглед на тоа што веќе трае 3 месеци, во Прилеп се случи некни за прв пат, да, за несреќа, колку инаку предходно беа вака изедуцирани или колку разговаравте со директорите на училиштата како да постапуваат во вакви услови? Точно, пред десетина дена ние имавме повик до, односно ги повикавме сите директори на основните и средните училишта и во координација со представникот полицијата се одржа едно запознавање и едукација како треба да се постапи во вакви случаи. Воедно и се поиде на лице место кон секој училиште да се обезбедат, односно да се види во каква состојба се сите излези, сите можни излези за евакуација. Тоа е сторено, значи максимално подготвени се сите образовни институции за брза евакуација. Да не се грижат нашите граѓани од Прилеп, безбедносната ситуација е навистина мирна. Како што рековме, максимално се запознати, а и сите се спремни да во таков случај на повторна дојава, не зборувам со какви исходи, него дека максимално се би било во границите на брза реакција на спроведенијата евакуација. А како прв човек на градот, дали имате некакви информации, им се влезели во трага на тие што дејавуваа дека има бомби? Немаме информација никаква. Значи, Дирекцијата за заштита и спасување како институција и мерката евакуација согласно Закон за заштита и спасување во надлежност на Дирекцијата за заштита и спасување. Јас како надлежен инспектор на подрачјето од Приодолен и Криогаштани, значи училиштата, зборуваме сега ова актуелно што е, училиштата, детските градинки, старски домови, болници, секоја година се контролирани. И укажуваме се, даваме се на пасција во делот на безбедностите, мерки вклучително и спроведувањето на мерката евакуација. Јас уште од 2006 година има донесен еден правилник, потпишен од министерот за образование и министерот и директор на Дирекција за заштита и спасување, кај што се обврзани директорите во своите годишни програми да спроведуваат вакви вежбовни активности и тоа и претходно е правено, значи години назад ние организиравме една тактичко показна вежба во училиштето Кире Гавриловски беше за сите директори, може има 10 години и секоја година тоа се биде и затоа и во овој период сега кога се случи работите, луѓето мислам дека правилно изреагираа, сите ученици беа навремено евакуирани. Е сега, продолжуваме и понатака со нашата едукација и со нашите активности, а се со цел да се скрати тоа време и, како што кажа градоначалникот, да не дојди до појава на паника, затоа што паниката е многу лоша работа и често пати, иако не е загрозен нешто, поради паника може да дојди
повреди, сепак се работи за објекти кои што се од посебен општествен интерес, се грижуваат посебна категорија на лица во однос на возраста. Јас мислам дека од тој аспект училиштата кај нас се спремни да спроведат сигурна и безбедна евакуација. Дали освен училиштата и останатите институции, како што спомнавте, старски домови, болница, се подготвени за таква ситуација? Вака. Значи, ние како институција имаме и одделение за обука, тренинг и вежби. И овие вежбовни активности не само за мерката евакуација, но и за мерката заштита и спасување од пожари, прва медицинска помош, ги работиме и во други институции, јавни предпријатија, установи, служби, приватни фирми. Значи, сегдека кај шо од нас ќе побарат потреби, кај што ние ќе оцениме како инспекторат дека има потреба тоа да го правиме и сигурно се работи со овие, што ги напамнавте и овие институции. И сите, значи, има свои планови за заштита и спасување, значи, има процена на заградност од природни непогоди и други, значи, која што е изготвена, има планови за заштита и спасување, во тие планови се содржани просторни се сили, тие се викаат, односно има тимови по мерките за заштита и спасување од кои што се загрозени и во дадена ситуација тие сили му се подготви да делуваат точно за тој простор, за таа институција, се додека не се вклучат останатите надлежни структури кои што се задолжени за целокупната работа, се мисли Министерство за внатрешни работи, Дирекцијата за заштита и спасување, Центар за управување со кризи, армијата и други структури, ако има потреба, јавни предпријатија и установи служби, затоа што ваква ситуација градоначалникот може да побара помош не само од јавните предпријатија и установи служби на подрачјето на општината, меѓутоа и од државните органи, односно од државата и од државните сили. Не можам да ви кажам број, мислам да ве проверам евиденцијата во што ја водам, ќе ви кажам колку вежби имаме, во која мислите, во која институција, посебно или вкупно? Во општината град. Па на ниво сигурно спројува по 10 на 15. Во годината ли? Да, во годината. Во различни субјекти, ќе се збориме дали е Дегентерм, дали е, не знам, ВИК Македонија, дали е Приевска пивара, дали е Витаминка. Значи, дали е основно училиште, дали е средно училиште, дали е подрачно училиште во село место. Значи, тоа е како бројка и за сега има доставено записници, се тоа е тоа изорганизирано, направено, така да ни еднаш одиеме, укажуваме, ги дуцираме, а после, реков, поврската е на директорите, на институцијата, кој што треба конкретно, ќе зборувам за училишта, согласно тој правилник, кој што се содржани, обврските кои што треба да ги има. Тука, вика, спроведување на мерки за заштита и спасување во образовни институции, осмисли на основно и средно образование, и тука се тие обврзани да праат и вежби за евакуација, кои што треба да ги работат најмалку два пати во текот на една школска година, кој што треба да го предвиди во школската, во таа школска година, и тоа е со секоја смена посебно. И тоа не од сега, тоа од 2006 година. Тоа е правилник кој што се уште е на сила и е подписан од тогашниот министер за образование и тогашниот директор на Дирекцијата за заштита и спасување. Благодарам. Милан Аврамовски, инспектор за заштита и спасување во Дирекција за заштита и спасување, подрачно одделение за заштита и спасување Прилеп.